Полициската станица поднесе кривична пријава против В.А., раководител на Центарот за вработување Кочани, и М.С., 54, советник за финансии во Центарот, за сторено кривично дело со извршителство, и против В.М., 54, референт на шалтер во Центарот, за злоупотреба на службената положба и овластување. Во ноември 2012 година В.А. ја задолжил М.С. да изготви потребна документација за З.Д. за користење на паричен надомест на невработено лице, иако знаеле дека З.Д. во овој период престојувал во странство, по што М.С. изготвила решение со кое се признава правото паричен надомест во траење од 4 месеци, а В.М. го пријавила З.Д. во евиденција на невработени лица, иако знаела дека истиот лично треба да се пријави, со што му овозможиле да се стекне со противправна имотна корист од 10.058 денари на штета на Агенцијата за вработување на Република Македонија.